Ниту по денешната средба на координаторите на пратеничките групи нема договор за изборниот законик. Од ВМРО-ДПМНЕ предложиле опозицијата да постигне заеднички став за сите нивни барања, вклучително и гласањето на дијаспората, а сето тоа ќе им биде прифатено. Да седнат да се договорат за една изборна единица, да седнат да се договорат за модел на финансирање, да седнат да се договорат за поплаките и начинот на кој што тие би биле прифатливи, и да седнат и меѓу себе да се договорат дури и за моделот на изјаснување на дијаспората. Сето тоа кое што овие опозициски партии ќе го понудат до нас преку еден пречистен текст на закон, ние тоа ќе го прифатиме. Од ВЛЕН инсистираат партиите да се договорат за дијаспората да може да гласа. Për ne si VLEN është me rëndësi që diaspora të ketë mundësi të votojë, qoftë përmes votimit elektronik, qoftë përmes postës, por që natyrisht të jenë procese të sigurta, transparente dhe të besueshme në përputhje me standardet ndërkombëtare. Од ДУИ велат дека тоа што нема договор за изборниот законик е бидејќи ВМРО-ДПМНЕ се повлекло од претходното договорено на работната група, верзија која ДУИ ја потпишала. Од партијата велат дека за секој договор е потребен меѓуетнички и меѓупартиски консензус. По доставувањето на предлогот во Собранието, ВМРО-ДПМНЕ се повлече од две суштински точки на договорот. Прво, од електронското гласање на дијаспората, барајќи гласањето да се спроведува по пошта. Воедно остануваме цврсто на нашиот став дека на државата и е потребна една изборна единица, но со отворени листи за пратеници и со изборен праг од 5%. Претседателот на Албанската лига Зијадин Села констатира дека повеќе е потребно да се разговара за отворените листи. Ги повикуваме сите политички актери за да прифатиме отворени листи и не треба тоа да биде само изјави. Секој политички актер, вие сте ги прашале како новинари, сите тврдат дека да, се за отворени листи. Ама денеска сте сведоци кои се тие актери кои не се за отворени листи. Од Левица, кои бараа укинување на платеното политичко рекламирање, велат дека не им било прифатено. Сметаат дека поприоритетно е да се постигне договор за една изборна единица. И мислиме дека ако околу нешто треба да се фемкаме ние тука, да се кошкаме, да се кршат копјата, треба околу една изборна единица, а не унапредување на системот, ај така да се изразам, на гласање на дијаспората, бидејќи тоа прашање се појави од нигде никаде, некаде последните два-три состанока на работната група на изборниот законик.